лендскејпер. Еве спалната соба. Спалната, чекај, домаќинот у спалната. Еве го домаќинот. Таму е морето. Дај поближе малку. Се споглед. Доаѓам. Да, не, не. Таму е морето. Не е жешко, да. А овдека се оди у гардероберот. Тука контурите и на невестата. И овдека е купатилото што треба да се А, ама немало поглед, видиш, сме се реновира. зезнале, лажеме, кога се тушираш имаш поглед. А кога какаш не? А кога какаш не, мора во огледало. Добро, кога ќе се тушираш. Само за туширање е поглед. Ова е дел од гардероберот. Исто така со убав поглед. Решетките се доле. Ето така, таа е спалната соба. Сега одиме во другите соби. Здраво, мама. Здраво, дечките. Ова е едната соба. Некој тука спие. Оваа соба има поглед на дворот. Голем плакар, вентилатор и клима. Некој си има голема фотеља за лежење, кој ќе стане од кревет. Тоа беше соба број 2. Овде за мама да става алишта или кебиња, нели, мама? Овде мама да чува кебиња или алишта. Бата се крие. Леговците, секој си има своја соба. Покажи ти, тато, кај ти леговците се, нема да знам. Овде е горното купатило. Оди нивна крвка И веце. За кој ќе биде ваша соба? Базенот. Сите. Ако ќе доаѓат кај тебе. Здравје, дедо Мите има задача да го реновира ова купатило. Кој што гледате, купатилата не се баш баш. Ја, оваа тука ќе биде. Ова е најубаво. Тоа е, а? Тоа се скалите од доле што се доаѓа. Да, плюс имаш и поглед и на море. Јана си ја одбрала оваа соба. Си имаш и поглед на море. Може да играла балет. Да, ова ќе била на Јана соба. Јана сака да си гледа у вода и да си игра балет. Исто така си има плакарче големо, масичка. А, некое девојче било тука со ланчиња. Не се гледа, светлото ни е во очи. Бато, ти која соба одбра? Ете ја баба, се качува доле. Баба се качува да види. Снимаме за Скопје. Јана овде ќе спиела. Јана тука ќе спие. Тука можела балет да игра. А бато тука ќе спие. Тука бата ќе спие. Овде се тие знаците сообраќајни. Горе не е толку жешко. А клима не е жешко? Не е климата пуштена. Да, да. Уште една голема соба со голем плакар, четирикрилен. Со не се мали. Не се ич мали. Види, маса, кревет и фудбалско игралиште измеѓу. О, некој скелет. Секоја има. Да, и прозорите се големи, не се мали. Големи се, да. Има ролетни. Соба голема, што сакаш што повише? Кревет е до сингл, а други поголеми. Да, тоа беше соба број 4, тука климата горе. Плакар уште еден трокрилен. Мама оди доле да снима. Еве ги скалите. Овде дедо ќе ни стаи дрвени скали. Се симнуваме, овде е влезот. Тука уште едно плакарче за мама. Од десно од влезот се оди во гостинска соба или кој сака. Да, да не ја снимаме агентката. Чао, мама. Лево од влезната соба е гостинската или зимска соба со прозори како што сакаше мама. О, и тука имало поглед, ако се загледаш. Тука, мама. И тука има дрво столица. Дрво столица, да. Со свод. И тука за сите. Некоја работна маса. А и ова ми се свиѓа. Добре? Трпезарија. Гостинска. Што оди накај базенот. Оп, Дуду. Полека одиме во куината. Сегде си има врати, све да се затвори. Еве куината и агентката пак ми се меша. Куината. Мама кога ќе работи ќе гледа базенот. Ќе ја смениме пополека. Ете така. Овде едно плакарче. Таму е влезот. Овдека право. Ќе снимаме, мама, тука си има една масичка. И големата дневна или летна соба, огромна. Овдека има двокрилна врата, таму има некоја трокрилна, четворокрилна. Така, дедо. Чао, дедо. Добре. Горе дува вентилаторот. Ќе видиме како ќе ставиме. Распоредиме намештај. Да, мама во лондрата тука. Има мама колку сака да пере, да пегла. И даската да ѝ стои, да не мора да ја вади секој ден за пеглање. Нели, мама? Да не ја вади мама секој ден, тука ќе си стои даската. Да си запере тука ти тоа капото, се покриено, не се гледа. Машина, горе може сушалка да се овеси. Огромен плакар. Ете, таму се дебатира. И еве го доле, да се рече, гостинско купатило со туш, гостинската соба, ВЦ. Не, сега мама ќе проба. Ова е реновирано. Да, јас тука. Ти тука ќе спиеш. Јас ќе спијам тука? Да. Тука ќе си го пушнеш. Тука се влегува во собата број 5. Тука ќе си го пушнеш. Ќе си го гушнам, мама? Баш. Да не спие сам. И тука е влезот. И така сега. Полека, полека да влеземе во гаражата. Уф, темница, чекај да пуштиме. Запали вратата, запали бе? Да, еве да снимам и подрумот за дедо. Чекај, видиме сега да не се тепаме. Ова е ламперија што најверојатно ќе ја смениме. Оваа врата тука води под куќата, кај што е бојлер и останато, кај што се влезеше над тебе. Влезеше јас со дедо да видиме да не има термити, што не исплашија термитите. О, чекај, кај беше? Не. Не, Дуду, кај се пушта? Кај се пушта? Тука. Ај. Мама, тука е за мене, ова е за мене. Голема гума за пливање, да. За мене. И тука е джампинг. Гаражата. И ова е джампинг за вода. Да, да не е на кучето тоа. А, не, море. Ова е за джампинг за вода. Гаражата е убаво средена, само што во моментов не се користи за кола паркирање. Сега, мамичка. Ете го автоматот автоматски да се отвора. Јас! Гаражата. Не знам колку се гледа, али е голема гаража. Кажи, мама. Ова е, кога ќе оставиш ова на базенот, тоа може да џампаш на тоа на водата. Да џампаш на водата, важи. Да. Ајде се, мамичка, да гасиме. Уф, нешто. Шо направи, мама? Добро, изгаси. Еве, сега одиме нагоре. Здраво, дедо. Ајде уште дворот, мама. Јас ќе го затворам. Ти ќе затвориш. Ама можеш нешто вратичка, една друга, толку. За долниот дел нема. Од тука има врата што се искача надвор, да не пробаме да отклучиме. И од дворот. Малку, ама убаво. Ама не, таков простор кога има, нема. Ајде уште дворот да го снимиме. Па ќе си оди. И ќе си оди. Уф. Чекај, мамичка, да видим. Чекај. Ете го дворот, базенот. Таму некои лебеди. Еве го Спиро. Ете го Спиро го чисти базенот. Како на Бајрон да е. Ете го Спиро. Тука е на кучето куќата. На стрешница има. Кујната. Трапезаријата. Кучето спие. Спие тука кучето, да. Овдека има место за скара. Јаде и пие. Тука плива кучето. Плива? Да, бе, и за кучето да се лади има да плива. Овде си има влез од улица. Тука има таа за да си направиш гаден. Гаден да си направиш, да. Комшијата скокна базен, ме исплаши. Тука гости надвор да ти седат, да не ти прдјат внатре. Ете така. Таму тој дел, кога ќе дојде дедо, ќе го средуваме. Еве го тука. Оградата стаклена. Базенот, за да нема инциденти. Се дебатира што како ќе се поправа, ќе се реновира. Да не се гледа од тука. Овде се масичка и столче и чадрче. Може да се направи горе за да имаш. И полека одиме од другата страна на куќата. Овде си убаво затворено, да си затвориш врата, да не ти се гледа џумбусот. Овде моторот од базенот, што и да е. Тука сушалната на мама и климата. Што, мама? Сега мама ќе дојде. Е, така, тука е таа вратата што беше заклучена, што се влага во лондрата. Да видиме мама, што вика мама. Кажи. Видиме што има тука. А, Дедо Мраз. Да. Ете така. Се дебатира. Дневната. Еден поглед од... Уште има за сушење тука, па со четири деца. И плюс и тоа, ако се прошири малку, Ајде, одиме. Имаш цел куп. Да ти оставиме тато нешто работа и така немаш треба за шишење. Така. Да. Има за работа. Таму горе да го средиш. Камињата на шушка, од тука ќе ги правиме као за љубанци, ќе префрламе. Ајде, кажете чао, да изгасиме камера. Чао, чао. Ќе дојдете, ќе се бањате у базен. Одиме да оставиме жената. Ете. Чао, мама. Кажи чао на баба. Кажи чао на баба. Кажи, о, Big Brother.